Суштински е не само козметички измени на изборниот законник бараат помалите политички партии. Нивниот повик следи поминато неделното формирање на работната група за промени на изборната легислатива, тело создадено пред се за решавање на забелешките на ОПСЕ ОДИХР од последните изборни циклуси. Но малите партии се сомневаат дека оваа работна група воопшто ќе се нафати на решавање на прашањата кои тие ги отворија. Работната група е формирана за да не се заврши работа. Ако формирате комисија, таа никош нема да заврши работата. Господинот Тупанчевски формира работна група, таа не почна да работи. Сега новиот министер исто така формира работна група. Ние сме застапени во таа работна група се со цел да можеме да влијаме на сите овие одлуки. Затоа што забелешките што ги доставија ОПСЕ и ОДХР апсолутно не се спорни и тие ќе се имплементират. Тоа не, затоа не треба работна група да заседава. Тие треба да правда да ги достави до парламентот во предлог изменување и дополнување изборниот законник и готово. Проблем е што има потреба од корените реформи на изборните правила. Клучното барање на Демократскиот сојуз, ЛДП, ДОМ, ВМРО Народна и останатите помали партии е промена на изборниот модел кој сега предвидува 6 изборни единици со пропорционален систем. Ставот на ДОМ во однос на измена на изборниот модел е веќе познат за јавноста со години. Она за која ние се залагаме е воведување една изборна единица без праг, отворени листи и 50% жени на листите. Нашиот представник, се надаме представниците од другите политички партии кои што се предлагачи на законот, цврсто ќе го бранат става дека мора да се отвори прашањето и за измени на изборниот модел. И напоменав, Либерално-демократската партија е спремна да разговара и за изборниот праг. Главен аргумент за ваква сериозна промена во изборниот законник е дека тоа ќе донесе поголемо представување на гласот на граѓаните и истовремено поголем степен на демократија во државата. Со една изборна единица ќе се овозможи повеќе партии самостојно да учествуваат во собранието, повеќе партии самостојно да учествуваат и во организација и функционирање на владата, а со тоа секако ќе има и поголема взаемна контрола, без доминација на една партија во власта и без доминација на една партија во собранието. Дел од помалите партии проблемот го гледаат кај Дуи, која инсистира на висок изборен прак од 5%. Од партијата на Ахмет и враќаат, ние сме за една изборна единица. Прагот од 5% е во функција за да се обезбеди стабилност, политичка стабилност. Политичката нестабилност не оди во прилог ниту на државата, ниту на граѓаните. СДСМ, најголемиот партнер во владата, денеска не излезе со јасен став за реактивирање на барањето за трансформација на изборниот модел во една изборна единица во пресред на парламентарните избори предвидени за догодина. Во делот на прагот, во делот на отворените листи и со оглед на тоа дека изборниот законник секогаш се носел со консензус, апелираме преку дебата, преку диалог во работната група да се утврдат потребата од отворени листи, потребата од праг. Опозицијата вели даваме поддршка, но прво нека се решат во владеачката коалиција што сакаат помалите, а што големите партии. Сме за поддршка на една изборна единица. Проблемот е внатре коалицијски во самата владеачка коалиција, ќе таму не може да се договори. Помалите парламентарни партии уште во март 2021 година поднесува измени на изборниот законник кои предвидуваа една изборна единица. И по две години измените се уште не дошле на дневен ред на пленарна собраниска седница. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.